Доделени гранд-при наградите на 10-тиот јубилеен детски театар во организација на Дом на култура Ацо Шоповштип. Представата Тоби го освои првото место едногласно од џири комисијата, бидејќи како што истакна, тие прекрасно е чувството да се гледа оваа детска пристава. Во името на комисијата за гранд-при на 10-тиот јубилеен детски театар во организација на Домот на културата Штип, имавме таа чест, јас, Ирена Китанова, Благој Сирсенов и Трајче Кацаров, како членови од оваа комисија, да ја доделиме наградата едногласно за представата Тоби во изведба на театарот за деца и младенци од Скопје. Честитаме и благодарите на изведбата на мистер Кушева Бушева од Чесеге. Награди се доделија и за најдобра сценографија и костимографија кои припаднаа на театарската представа Малата сирена, која веќе 4 години е дел од Кумановскиот репертоар. Имаме награди за Малата сирена, го покамам директорот на Центарот за култура Трајко Пантелиев од Куманов. Сакам да честитам, значи за Малата сирена за сценографија и костимографија. Не знам дали се тука луѓето со вас. Ви благодарим на сите и наистина е чест што сме добитници на оваа награда за представата Малата сирена. Тоа е една представа која веќе 4 години се игра во Кумановскиот репертоар. Наистина има публика секој пат кога се изгледа. Посакувам успешен фестивал и уште многу години да го организира тоа фестивал на Кумановскиот. Фестивалот Малиот принц во Штип започна на 30 септември оваа година. Беа вклучени 7 театарски представи од 6 града од државата, а почетокот беше со креативен перформанс со магионичари, принцови, принцези, живи статуи и кловнови, многу подароци за присутната публика. Целта на фестивалот беше театарската култура да се воспостави уште од мали нозе кај децата. Фестивалот беше финансиски поддржан од Министерството за култура, а свои средства вложи Центарот за култура Ацо Шопов во Штип.